Цим, айде. Хот чили. А, јас ги имам стапчињето од цимет. Кафе. Кафе Занзибар. Кари. Оу, мојто милено. Добро, ти беше да предпоставам. Ред кари. Оу, ова не сум пробала. Ред кари? Како вкус има? Па не знам што го немам од добра. Го немаш отвор? Аха. Ке изготвиме нешто и ванила ти. Знаете како била дека сите кои што, јас познавам и неколку други мои луѓе во окружување, кои што биле во Занзибар, не се враќаат без зачини. Исто и Мароко. Така? Да, да, и Мароко имам. Јас и ти кога бевме и во Туни се сеќавам нели на секаде да, околу нас беше тој да регион на светот дефинитивно е она баш вистинска мамка за сите кои што сакаат и малку повеќе да се плеткаат во гастрономијата. Меѓутоа имаме една дама која што ете од светот на гастрономијата, всушност пред неколку години таа е дефинитивно една од најфасинантните наши прекрасни ликови кои што ќе ги сретнете по социјалните медиуми. Имав прилика да запознавам пред сигурно има 2 години. Прво има една прекрасна енергија, една прекрасна насмевка и фасцинираше тоа што секојдневно можеше да ти биде само мамка што вкусно да си приготвиш денес на својата вкусна трпеза. Mm-hmm. Меѓутоа, блогерството кај Моника Потер дефинитивно денес добива една поинаква смисла на фантазијата и на зборот. Моника, добре ни дојде. Официјално. Знаеш колку те чекавме. Имаш джет лек? Не, добро е. Не, добро сум. Колку дена си веќе во Скопје? Па, 3. Добро е. Да. Можеш малку да се стабилизираш и да се адаптираш. Да, и ме официјално по Занзибар ти имаме утринска на Тилма. Како беше Занзибар? Многу убаво. Уште сум под импресија. Прво ви благодарам и на поканата, ви благодарам за бавите зборови. Се вратив во врнежливо Скопје, малку шок, затоа што таму беше плажа, сонце, убаво време. Ама сега сум ке се привикнав, ве денес имаме сонце пак. Да, забележувавме со Теона Манго дека бевте 2 македонки да, кои што бе направи? Да, не, 2 македонки и еден македонец кој што најверојатно ќе отвори джангл во Македонија. Конечно имаме и джангл во Македонија, да, да, да. Да, тоа е една туристичка агенција за која што може би во некоја друга прилика многу повеќе би зборувале, меѓутоа можност за запатувањето, за патување во светот и на вакви некои екзотични дестинации, можеме да кажеме дека веќе не е пречка, иако нели многу мина може би мислат дека треба многу пари и така натаму. Факт е дека ако направите добра организација, си собирате добро друштво, никогаш може и сами да тргнете, таму ќе си најдете друштво, секако дека се е возможно. Ние денеска сакаме малку на гледачите да им доловиме и Моника што значи блогерството, затоа што некако има експанзија и тоа инфлуенсирање по социјални мрежи дефинитивно доживува голема експанзија во последниве неколку години, особено нели кај нас, бидејќи одамна е тоа така во светот. Но што значи блогерството кај нас во Македонија со оглед на тоа што ти си еден од носителите, да речам, на истото и колку реално бенефити имаш од истото, затоа што знам дека се бројни, да. Па во Македонија мислам дека моментално Инстаграм го доживува пикот, значи моментално е како Инстаграм заедница сме најпопуларни, сме најбарани, најангажирани, да бидам искрена, Марко, како мој колега и вие општо како тим овде, правите одлична работа на социјалните мрежи. Искрено јас идејата за патување ја добив во Мароко во август преку истата агенција. Видов на социјални мрежи дека има некое движење Travel Up наречено. Значи со Jungle Travel се запознаваш минатата година во август. Минатата година во август, да. Предходно никако ги знаев како агенција, меѓутоа предходно немав патувано. Не ги знаеше бенефитите кои што можеш да ги добиеш. Ама и тоа беше првиот Travel Up. Предходно имаат организирано некои медија тури или некои тури за инфлуенсери само кои што биле. Меѓутоа со најмногу следачи и гледа дека тоа и баш не е толку и корисно за нив, бидејќи во тој круг кога сите мислат дека се celebrities, дека се многу познати, многу битни, па не се тагнуваат и ја нема онаа хемија. Се љубоморат, ти ме на 2 пати ме тагнаа, тебе 3 пати, ти не остави тој хаштаг и сватиле дека миксот на луѓе, значи луѓе кои што сакаат да патуваат и кои што се плюс, нели, активни на социјални мрежи, не морам сам јас зборот инфлуенсер, искрено го мразам и многу ретко го користам, пошто ми е така некако смешан. Ново измислен збор, да, дефинитивно. Да, многу така лош. И се пријавив во Мароко, се пријавив сама и бев единствена од Македонија. Не знаев со кого патувам, одев прв пат во Африка, претходно не бев на тој континент, а ми беше животна желба да ја посетам Африка. И се пријавив и се поминав одлично. Бевме 10 луѓе, шетавме, се дружевме, баш онака екипа склопна. Од различен свет, диверзитет невиден. Да, и плюс во различна култура која што гледам, меѓутоа се уклопивме топ и реков морам директно на следниот Travel Up да одам. Што ти беше врвото од патувањето во Занзибар, во смисла на доживување? Луѓето. Значи таму луѓето се прекрасни, уни се едни од најсоромашните држави во светот. Меѓутоа насмевката никогаш не се минува. Буквално, значи живеат
со 1 долар на ден, значи имаат годишни примања од 285 долари. Значи тоа е годишни. Годишно, замислете луѓе. Да. И се многу позитивни, се прекрасни, расположени, значи знаат да си го живеат живот до максимум. Кам џабе ние имаме се и многу повеќе од нив кога не знаеме да го цениме тоа. Да, сакам да кажам со жилките, извини. Многу прашања имам. Сфатив дека на секоја жилка има бројка, има бројка и тоа значи колку години има. Да. Најстарата, да, имаш најстарата 164. На все, да. Најстарата 164 години, имам скршан оклоп, а меѓутоа тие не се од Занзибар, туку се на подарок од Сейшели, се испратени на Занзибар, се ги чуваат таму. Ги чуваат таму со години и се размножуваат практично на тој Prison Island. Така се вика тој дел. Фина фотографија, Моника. Yeah. Прекрасно. Преклеле. Вака беше станувањето наутро? Да. Многу интересно што има многу плима и осека. И на таа една тура што бевме Blue Safari, посетивме три острови. И на вториот остров бевме, се бањевме. И на третиот, кога се враќавме, тој што ни беше водич, ни викаше, гледате он дека бранчиња кај што има? Ни викаме, да, таму беше островот. Прескака што се бањевме, сега го нема. Така да тоа е така интересно. Тоа се случува да приме осек. Позната, односно можам да кажам дека генерално на македонско тло започна блогерството твое како, да речам, во поглед на гастрономијата, во тој сектор некако се движеш. Иако сега нели може да се шират хоризонтите, бидејќи храна можеш да пробуваш на секаде во светот. Да. Каква беше храната во Занзибар? Морското беше најдоброто морско во животот што го имам пробано. Афродизијак. Да, значи свежо, не беше презачината, иако нели ова што не ни се позачините. Позачините. Практично они имаат фарма државна која што и таму одгледуваат зачини, меѓутоа не се сите автоктони зачини, туку си ги имаат и донесено. Какао и останати не вират на Занзибар. Меѓутоа они си ги имаат донесено и прилагодено нели на таа клима и се останато, така да не прошета баш, па не фати и тропски дожд таму додека бевме. Го почувствувавте тоа? Го искусивме Занзибар онака до максимум. Да ти кажам, премногу добро те прилега заднината и природата. Ова си ти. Да, ова си дефинитивно ти. Ни откри дека се спремаш за Бали, па за Јапан, да. И тоа се преку, како се кажавме, преку оваа туристичка агенција, да. Велиш, започнуваш да се поврзаш и да го запознаш искуството на агенцијата уште од минатата година, што дефинитивно еве придонесува всушност оваа туристичка агенција за млади луѓе и за луѓето широм светот. На кој начин да речеме идат концептите на задоволство на работа? Јас би сакала да ги охрабрам сите луѓе кои што нели се и фотографираат и користат социјални мрежи да се пријават на овие travel up тури. Значи најавуваат што многу кој што не смеам сега да ги откријам, дека е топ дружење, ние бевме 18 луѓе, значи и собираш информации од другите држави на кој начин таму се функционира. Контактите ги добиваш, тоа е најважното, не знам, за мене барем тоа е. Да, и многу е фер, се сликаме сите, нели, не е само тоа, само јас, значи има онака дружба константна со сите луѓе. И друга која си во група, кога патуваш, имаш да собереш и впечатоци. Значи се пријавуваме на тој travel app, ги добиваме условно условите кои што ги треба да ги исполниш. Да, треба да испратиш статистика, нели, од твојот профил, број на следачи, од каде ти се, нели, и некој твој омилени фотографии, со што се занимаваш, пример, дали сликаш, дали снимаш. Имаше многу луѓе кои што снимаа со нас под вода, со дрон. Ти велиш дека имал некој пријател кој што цело време во патувањето имал со дрон на, со дрон на грб, да, и не снимаше цело време. Тоа беше некој тип на обврска негова и поради тоа нели се пријавил и го прифатиле да патува со нас. Значи не мора да е само инфлуенсер, туку може да е некој кој што едноставно сака да патува и да фотографира. Има три категории, има љубители на патување, тоа се 2500 следачи, микроинфлуенсери и макроинфлуенсери, и во тие категории според тоа плаќате некој одреден паушал за да одбиете дел од ова патување, таму немате трошоци. Мислам нели освен вака сувенири, нешто ако сакате екстра, да, некој. И да речеме сега, Моника, се пријавуваат голема група на луѓе. Да. Да речеме, како изгледа селекцијата на луѓе кои што ќе имаат прилика да патуваат или? Искрено не знам, значи тоа го прават од агенцијата. Оваа година бевме двајца македонци. Јас ми кажа дека добро сум се покажала, нели, според рич и нови луѓе кои што патуваат преку Македонија, сфатиле дека има реален ефект и ме ангажирале. Така бенефитот го добиле од твојот профил и од твојот, ајде да кажеме, нели. И сега имам и македонски профил, па таму нели може да се луѓето да ги следат и патувањата, може да се патува и преку Белград, и се надам дека наскоро, многу наскоро ќе имаме во Македонија.
Да, настрана само би сакала да те прашам, покрај тоа инфлуенсирање, влијателност која што имате мили одредени индивиди во општеството, дали оваа туристичка агенција ги нуди овие прекрасни дестинации чисто онака да си се патувате со тоа е целта да се ова е прво тура која што е надвор од сезона, значи во април многу ретко луѓето патуваат во Занзибар, ние бевме едни од ретките туристи, да не речам 20 туристи други видовме, значи се беа луѓето кои што се живеат таму, да, немаше гужва, што е супер, баш го искусивме островот како што се е реално во останатиот период од годината. И пред да тргнеме, баш со тео на глијавме прогноза, леле, ќе врнеме. Срека само еден ден ни врнеше. И тоа се бањавме со делфини, па не се осети, бидеќи бевме носто во вода, на брод, во вода, на брод. И се менувавме, така да... Значи, може, има тури за од јули па натаму до... декември има тури како што може нели да се виплата. Факултативни излети колку сакаш. Да, да, да. Моника, веруваше дека животот пред, не знам, пред 10 години веруваше дека вака ќе ти се движи и одвива? Дефинитивно не. Дефинитивно не. Добро, ова е уште еден показател дека ништо во животот не е невозможно. Да, и ништо не е случајно. Најубавите работи се случуваат многу спонтано, треба само нели силно да веруваме и да посакуваме, се може да ни се оствари. И морам да бидам искрена од како го посетив Мароко и од како нели бев сега пак во Африка. Сватив дека европските дестинации ми се тотално непривлечни. Јас спомнавме тоа минатиот пат. Да, значи дефинитивно сосема друга сабора. Да, би го посетила пошто ми е животна желба да го посетам. Меѓутоа многу ме и сега од кога се вратив многу повеќе ја ценам нашата вода, тоа што имаме струја, образование, баш бевме и во едно училиште таму, условите кои што ги имаат тие деца таму се неспоредливи и среќата која што пошто им купивме бомбони или жавчиња, значи многу се радуваа, да. Боенки се останато, значи нивната среќа на мали нешта е тоа што треба да наводи во животот, а не ние само што бараме, грабаме и некои не многу убаво кажа. Небитни, прекрасно кажа. Материјални добра. Ги искористи овие минути да поентираме работи бидејќи треба да бидеме задоволни од животот, а меѓу другото да му служиме на животот и да помагаме. Доволно тоа што вие таму сте ги посетиле и сте понудиле нивна љубов да ја посетите нивна земја, кој знае тоа во нивните очи како изгледа. Донирахме, да, има и од како не прошетаа низ училиштето, што беше малку чудно бидејќи се осетив како да сум во зоолошка градина, нели пак не е тоа ништо. Така, малку беше непријатно бидејќи тие деца сепак нели се во школа и се останато, имавме можност и да донираме, собравме топ средства кои што им ги оставивме за нели за храна и за се останато, така што па со еден долар така, што спомна дневна заработка или 275 во текот на годината, тоа е можам да замислам нивниот начин на функционирање таму, а при тоа да знаат дека суштината е во насмевката. Да, да, да. И многу луѓе ме прашаа дали е безбедно, значи пребезбедно е, луѓето се префини бидејќи знаат дека единствен извор на средства им е туризмот. Значи ниту крадат, ниту се нападни, така да баш се френдли. Значи јас не сум се почувствувала подобро дојдена никада на светот отколку во Занзибар. Моника, само накратко, вие што претставуваат или се само сувенири кои што ќе се најдат во твојата соба? Да, тоа е за вас. Ви го ова е за нас? Да. Да ви увековечиме на оваа полица тука. Да ви украсува студиото. Ти благодариме. Еве само тоа е во кадар. Еве го нашиот подарок од нашата Моника Потер. Да, од последното патување во Занзибар. Да. Фала Моника. Прекрасна Моника. Да, уште еднаш само да порачаме дека впрочем секој човек од секое патување учи по нешто ново. Значи се нешто во животот може да ве промени на позитивен начин. Дозволете да се направите такви промени и немојте да мислите дека далечните дестинации се недостижни. Може повторно да ти имаме така? И како не? После Бали или после Јапонија? Ке се договориме. Ја мислам дека после секој патување би требало да потикнуваме луѓе да аплицираат на овој начин, да ако сакаат, ете да речат да ги искористиме бенефитите и work and pleasure, тоа зашто да не, еве на ваков начин како што ти тоа го направи. Апсолутно. Моника, фала ти многу. Фала ви вас многу на поканата. Па да сготвиме нешто од зачиниве. Договор. Мако добро готви. Јас сум добар дегустатор, а и ти си. И јас да. Така ќе се со задоволство преме ручете.